почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска на моје големо задоволство, заедно со градоначалникот на Општина Дојран, сме во посета на компанијата Дојран Стил во населеното место, село Николич. Станува збор за компанија со странски, грчки капитал, со регистрирана дејност за производство на производи од железо и челик и е 70% извозно ориентирана со 360 вработени, што представува еден од посериозните стопански субјекти не само за Општина Дојран, туку за југоисточниот дел на нашата земја. Денеска бевме информирани од менеджментот на компанијата дека компанијата сака да се шири, да го зголемува своето производство. Локацијата овде до нив е веќе планирана и обезбедена. Градоначалникот работи на урбанистичките планови, каде што сето тоа покажува дека се охрабрени инвеститорите да ги зголемуваат своите инвестиции во иднина. Како партија предводник на владата во изминатите помалку од 3 години, покажавме што значи сериозна грижа и подршка за бизнис секторот, сериозна грижа за работниците. Преку одговорни и успешни политики, ја кренавме економијата и ги поставивме и стабилните и реални основи за нејзин иден динамичен развој. Напредокот во економијата е потврден преку бројни податоци, како што е растот на просечната минимална плата, падот на невработеноста, на историски најнизок процент, растот на извозот и индустријското производство. Тоа ни дава право, но и мотив да продолжиме да работиме уште помакотрпно во обезбедување на економски раст и повисок животен стандард за сите граѓани. Сега следуваат 4 години мандат за најголем скок за нашата македонска економија. Следува рекордно намалување на невработеноста и рекорден раст на платите. Создаваме мерки и политики со кои Северна Македонија станува земја со ниска невработеност, држава во која платите растат брзо во сите сектори, држава во која поддршката кон стопанството постојано се зголемува. До крајот на мандатот, до 2024 година, се образуваме да отвориме 100.000 нови работни места. Ако можевме за 2,5 години да отвориме 60.000 работни места, главно во реалниот сектор, знаеме и можеме во пол мандат од 4 години да отвориме 100.000 нови работни места. Поддршката за домашните и странските инвестиции ја зголемуваме на 300 милиони евра до крајот на мандатот. Дополнително проектираме уште 300 милиони евра од европските фондови со отварањето на поглавијата, сето тоа заедно за развој на домашната економија. Тоа се вкупно 600 милиони евра за развој на бизнисот, за развој на домашната македонска економија. На овој начин, секако, невработеноста ќе ја донесеме под 8%, односно под 20% кај младите. Покажавме дека платите може да растат во сите сектори. За само 2,5 години просечната плата ја зголемивме на 450 евра. Затоа, во новиот мандат, растот на платите продолжува и тој ќе биде и побрз. Просечната плата ќе порасне на 36.000 денари, а минималната на 18.000 денари. Продолжуваме и со субвенционирањето на придонесите за сите компании кои ќе ги зголемат платите од 6.000 до 600 до 6.000 денари повработен, а за младите вработени до 29 години воведуваме поврат на персонален данок во првите 2 години од вработувањето. Со сите реформи и политики што ги спроведовме во овие 2 години и 9 месеци, покажавме како се работи чесно и одговорно и на домашен и на надворешен план. Известното членство во НАТО и напредокот во интеграцијата кон Европската унија отворија нови перспективи и за државата, и за економијата. Со официализирањето на членството во НАТО и со започнувањето на преговорите со Европската унија ќе се интензивира економската активност, ќе може да сметаме на повеќе инвестиции, повеќе нови работни места, поголем економски раст, а сето тоа значи и повеќе пари за секое семејство. Затоа е важно овој пат на напредок, соработката со соседите, да интеграцијата да продолжи после 12 април. Убеден сум дека граѓаните ќе ја препознаат нашата честна понуда наспроти лажните ветувања и убеден сум дека ќе застанат зад нас и заедно ќе продолжиме повистинскиот пат, пат кон економски раст и развој и силна економија. Секако продолжуваме со работа уште повеќе и уште подобро и по победата на 12 април. Благодарам.